Интензивните врнежи од снег и дебелата покривка конечно им ја исполнија најголемата желба на сместувачко-угостителските работници на Пониква за создавање зимски амбиент и целосна туристичка атмосфера. Снегот кој натрупа 30-ина сантиметри практично ги стави во функција двата ски лифта, посебно тројката, кој е атрактивен за повештите скијачи. Меѓутоа, за во сабота и недела, кога не се најавуваат нови снежни врнежи, на единицата се очекува да врие како во кошница, бидејќи тука се рекреираат и скијачите и санкачите. Од Македонија пат најавуваат дека патот од Кочани до Пониква ќе биде исчистен и проводен, а одговорните на Пониква ќе го исчистат паркингот и другите патеки. Целосна подготвеност најавува и операторот со ски лифтовите, кои ќе бидат пуштени во функција преку целиот ден. За очекуваниот бран посетители се подготвуваат и угостителите кои ќе имаат полни раце работа, бидејќи сместувачките капацитети речиси целосно се резервирани и исполнети. Сѐ на сѐ, престојниот викенд на Пониква се очекува уривање на сезонските рекорди во сите сегменти на туристичкото работење и уживање.